Па видете, најубаво е да си видиш свој на своето, така да мене мислам дека местото и ми е во Прилеп, да се издигне малку сега Прилеп, како што заслужува. Прилепчани важат за едни од најголемите љубители на македонската музика. Во овој текст е кажано се, какви се луѓе имаме тука, меракли и за песна, еснафи за намаса, за наубава софра, така да мислам дека се кажано во овој текст. Ако сакате малку, ќе ви го отпеам и рефренот. Може за нашата публика и пред се за публиката која што не гледа во Дијеспон. Да, вака одим. Ај, Прилеп, сега нека пие, ај, нека пие, оти мерак мије. Ај, Прилеп, сега нека пие, ај, нека пие, оти мерак мије. Одлично. Е, сега ме интересува секогаш кога настапуваш во топ форма, но и секогаш изгледаш прекрасно. Имаш ли посебен стилист кој што работи на твоја стайлинг или тоа го правиш сама? Со годините се изучив и сама да бидам најдобар стилист на себе си. Малку варирав околу килограмите, што за прв пат ми се случува тоа, но е резултат на добрата кујна која што ми е понудена во Прилеп и кај моите роднини и пријатели. Така да тоа што ми беше вишок успеав малку да го соберам овој пат и се надевам дека нема да му пречи на оној кој што ме обожава. Добро, одлично. Нема да те прашам за приватниот живот, но како приватниот живот Елена Вилевска го трга настрана и е супер расположена секаде каде што се прави? Приватниот живот за сега е добро среден. Задоволна сум од она што од оној цел хаос кој што ми се случи од мешање на секакви животи во мојот брачен живот. Така да тоа го тргаме на страна. Имам три прекрасни деца за кои што навистина вреди да се борам, да пеам, да работам и да инвестирам во нив, бидејќи сакам да бидат олицетворение на мама. Тие го имаат мојот ген и очекувам едни успешни деца кои што покрај гордоста на мама ќе бидам јас горда мајка на нив. И сега го нема да задржувам повеќе, ме интересира кои се твоите планови во иднина, што ќе прави Елена Вилевска, дали ќе одмора ова лето, каде ќе одмора, ајде може да каже со кого ќе одмора, да поставуваме дека со своите најблиски. Па видете, јас и минатиот период имав доволно простор за одмор, доволно простор за снимање на нов материјал, кој што ќе биде освежување од септември па натаму. Овој период одлучивме со Дејан Момировски да ја извадиме оваа песна, а потоа да се фокусираме на албумот кој што ќе следува на есен и мислам дека ќе биде полн погодок за промовирање. А она околу одморите, сигурно дека ќе одмараме некаде, ќе видиме овој пат која дестинација ќе одбереме со моите дечиња. Минатата година беше Турција избрана, потоа бев Египет, па бев Дубај. Сега повторно имав ангажман во Турција со Благоја Гриевски, со Андријана Алачки и со Стефче Стојковски. А за летниот распуст сигурно ќе одбереме некое пријатно место за да имаме такво убаво одмарање со моите најблиски. Сигурно ќе одбереш некоја дестинација која што не си е посетила? Која што е нова, да, ќе биде новитет за нас. Добро, следната песна, како притам ти видам? Следната песна, тоа е всушност цел албум со староградски песни, со модерни аранжмани, кои што се прекрасен избор и навистина премногу дадов во тој албум и со нетрпение чекам да го извадиме, бидејќи на него се наоѓаат два прекрасни дуети, меѓу кои еден дует е и со мојата керкичка Софија. Така да ќе ја отпееме со неа заедно, мамо кој чука на порти во едно поинакво руво, каде што ќе биде едно вистинско освежување за македонската сцена. Мамо кој чука на порти, мамо кој чука на порти, чука тропа мила керко, твојто прво либе,
Čuka tropa, mila kjerko, tvoj to prvo libe. I svega imame kako prašanje i odgovor, taja mi vika. Mamo, dal da mu otvora? Mamo, dal da mu otvora? I ja se odgovaram, nemoj kjerko, nemoj dušo, večera nema me. Nemoj kjerko, nemoj dušo, večera nema me. Ja sam Elena Velevska, a vi slušate Makedonska narodna muzika na Radio Pela.